На тема «Жената во секојдневието» беше организиран ликовниот и литературен конкурс по повод Меѓународниот ден на жената 8 март, за кој денеска беа врачени наградите на учесниците. На изложбата беа изложени наградените ликовни творби, а литературните беа прочитани од наградените автори. Секоја година традиционално Домот за деца и млади од Струмица ја одржува оваа изложба по повод 8 март во соработка со Општина Струмица. Но како што истакна Светлана Мазгаловска Вучетик од Дом за деца и млади, годинава за прв пат била направена и стратегија за родова еднаквост. На конкурсот пристигнале околу 200 ликовни и 100 литературни творби. За разлика од сите претходни години, оваа година тоа го прави во соработка со Општина Струмица, која што направи стратегија за родова еднаквост и одделението за ЛЕР има изработено програма за активности од родовата еднаквост, каде што ние како институција се вклучуваме во таа програма и правиме една соработка. И ова изложба точно, овој настан е изложба која што има тема, значи жената во секојдневието, докторка, полицајка, пилотка, машиновозачка, адвокатка, политичарка и се она друго кое што жената може да го работи. Целта на изложбата е да се прикаже дека жената не е само во улога на мајка и домакинка, туку е се она што може да биде и мажот. Творбите биле оценувани од комисија составена од соодветни наставници по ликовно образование и наставници по литература. Да прикажеме родовата еднаквост која што постои и би требало што повеќе да ја градиме и да ја негуваме во општеството помеѓу мажите и жените. Конкурсот беше распишан како и секоја година и доставен и од областа на литературната и од областа на ликовната дејност до сите општински основни училишта, како во Струмица, така во Општина Босилово, Василево и Ново село. И се разбира, задоволни сме од одговорот кој што пристигна на тој наш распишан конкурс во облик на литературни и ликовни творби кои што пристигнаа во голем број. Според организаторите, секоја година се стремат да доделат што е можно повеќе награди, со цел повеќе да ги мотивираат не само учениците, туку и нивните ментори.